Гоце Делчев е нашиот последен бастион. Гоце Делчев е црвената линија на нашето достоинство и нема преговарање и договарање на таа тема. Ова се двете пораки кои ги испрати лидерот на опозициската ВМРО-ДПМН, Христијан Мицковски, на денешниот протест, трет поред под мотото «За ЕУ, за Македонија, за Гоце Делчев». Гоце го има во химната. За кого би протестирале, ако не за Делчев? Делчев е црвената линија на нашето достоинство и идентитет. И затоа сме денес овде. Затоа што Делчев е Македонија и столбот на нашето постоење како народ. И да им кажеме, опаметете се, Делчев е нашиот последен бастион. Делчев е нашата тврдина. Делчев е нашиот мечкин камен. И нема да отстапиме ниту педа, ниту милиметар од Делчев. Мицковски нагласи дека патриотизмот не е застанатост во минатото и антиевропска политика, а идеите на Делчев се оние врз кои почива Европската Унија. Патриотизмот значи некаква демоде политика и заостанатост во минатото. Дека тоа било популизам и некаква анти-ЕУ позиција. Веднаш ќе кажам дека не е така. Македонизмот и она што сме не е ништо помалку важно од европеизмот. Македонизмот е над и пред се. Во своето обраќање тој го обвини премиерот Заев за криминал и дека представува закана за европската иднина на државата и граѓаните. Експресно реагираше и СДСМ со контраобвинување. Мицковски е тој што работи против евроатлантската иднина на държавата. Три години губитникот Христијан Мицковски и неговото ВМРО ДПМН правеа се за да го отежнат патот на државата кон Европската Унија и НАТО, а денес истиот тој Мицковски глуми дека е за членство во Европската Унија. Бранителот на криминалот и неправдата Христијан Мицковски е последниот кој може да зборува за идеалите на великанот Гоце Делчев. Мешовитата комисија за историски прашања веќе 10 месеци нема одржано средба. Според информациите на Телма, македонската страна на комисијата ќе побара средба со бугарските колеги на крајот на овој или на почетокот на идниот месец, а средбата би се одржала во Скопје. Тема секако ќе биде Гоце Делчев, како што и беше на последните три средби кои минаа во жестоки дебати и без речиси никаков напредок. Бугарската страна инсистира Гоце Делчев да биде запишан како бугарин, додека македонските историчари сметаат дека не е работа на комисијата да утврдува нечиј национален идентитет.